Откази од работни места, затворање бизниси, семејствата на повредените од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани велат потребна е помош за да можат да го надминат проблемот со рехабилитација. Голем дел од повредените не можат да работат, на добар дел од нив им е потребна постојана нега и грижа, а станува збор за долг процес кој ќе трае со години. Родителите со сведоштва велат потребна им е помош и подобри услови за да можат да го надминат овој долготраен и болен процес на рехабилитација. И морав да напуштам работа. И он одеше на работа. Може сега да оде на работа. Најмалку една година не може да оде на работа. Здравје нека крене и порано, нека се оправда, ама најмалку една година. Власта и опозицијата денеска советување дека ќе им помогнат. Премиерот Христијан Мицкоски од Желино порача дека имаат организиран пристап со цел да им се помогне на семејствата на повредените. Имаме организиран пристап и со родителите се видов, најголемиот дел од родителите, и ќе продолжам да се гледам, да разговараме, да помагаме и за оние кои што се повредените, но и за оние кои што за жал ги загубија своите најмили. Опозицијската СДСМ денеска од Македонското собрание порача дека повторно во редовна постапка ќе го поднесат законот за помош на семејствата кои имаат загинато или повредени деца, кој не е политички туку човечки закон. Прифатени се забелешките од позицијата, а низ дебата во Македонското собрание може да се добијат подобри решенија за обештетување на семејствата на загинатите, а за повредените да добијат и тоа веднаш финансиска и институционална помош. Во меѓувреме во тек е истрагата за пожарот во дискотеката Пулс во Кочани, која треба да заврши за 10 дена. Јавните обвинители работат по динамика која што ја определиле, така да се надеваме за 10 дена и треба да заврши истрагата, со тоа што после ќе има увид од браната и некаде таму во средината на месец јуни се чека јавна обвинителска одлука. За сега толку можеме со оглед дека и во моментов се распрашуваат и вчера и денес и секој ден одредени сведоци, осомничени, се прибираат докази, така да распрашани се значително голем број на до сега на сведоци, можеби бројка над 300, со тоа што се надевам дека јавните обвинители ќе завршат постапката онака како што е предвидено по динамика. Во пожарот во дискотеката Пулс загинаа 62 млади луѓе, а околу 200 беа повредени. Семејствата на загинатите денеска информираат дека во сабота на 16 мај го организираат 7-миот марш за ангелите.